Градскиот площад во Штипот денес наликува на едно од многобројните монденски плажи. На голема се инсталира потребната инфраструктура за организација на волеј бич, Балканското првенство за млади, која за градот Штип ке представува момент за испишување на нова спортска историја. Симбиоза на атрактивен спорт, проткаен со богат музички колорит, заченет со бескрајниот танц и забава на младите па и постарите штипјани. По Макфест Штип конечно добива едно ново, ем интернационално, ем спортско искуство. Ние рековме дека денес ќе бидат главните активности, меѓутоа уште во вчерашниот ден успеавме да го поставиме главниот терен, пристигнаа трибините, монтажните кои што ќе бидат поставени, се планира значи озвучување целосно и осветлување на градскиот площад за надпреварите да се играат во вечерните часови, ќе биде целото ова приложено со шанкови за освежителни пијалоци. Со доаѓањето на делегатот Србинот Иван Владисављевиќ ќе се утврди и програмската содржина на првенството. Денес го очекуваме пристигнувањето на главниот делегат Иван Владисављевиќ од Србија. По неговото пристигнување и по бројот на пријавените надпреварувачи што ги имаме во моментот, значи 12 машки екипи и 7 женски, ќе се направи целосен распоред на турнирот. Она што ние го имаме планирано прелиминарно е да надпреварите започнуваат некаде околу 15-16 часот и траат до нивното завршување, односно 22-23 часот. Како што доликува на сите меѓународни спортски манифестации, така и во Штип, репрезентативните селекции ќе бидат свечено представени. Ќе има свечено дефиле, тоа е планирано негде во петок во вечерните часови, околу 20 часот, не можам точно да кажам со сигурност сега, значи на кое што ќе има целосно представување на екипите, односно државите учеснички, ќе има свечено отварање од страна на градоначалникот и ќе продолжат надпреварите во текот на петок, сабота и финалните надпревари се очекуваат да бидат некаде во недела во пополнените часови. Штипјани па и останатите намерници кои ќе дојдат да го седат шампионатот, ќе имаат слободен пристап до обекарските терени. Обекарската федерација на Македонија и локалната самоуправа на Општина Штип обезбедија средства за целосно покривање на оваа манифестација. Влезот ќе биде слободен, сите граѓани се добредојдени да присуствуваат на овој, се надевам, убав настан за нашиот град. Во служба на организаторите во пресет изигуваат и локалните бизнисмени. Да, значи голема благодарност до Манджуков. Еве, просторите на бившата Македонска банка не се отстапени и овде можеме да ги користиме, значи дадени се на располагање. Голема благодарност, излезе во пресет, се со цел за подобра организација на оваа манифестација. Ви посакам успешна организација, дај Боже се да помине во најдобар ред и штипјани конечно да уживаат во еден интересен и пресе атрактивен спорт. Благодарам, јас се надевам дека вие ќе опроследите целокупната манифестација и ќе можеме после тоа цел да разговараме на оваа тема за повторна организација на истиот. Со инсталирањето на трибините, музичките и освежителните шанкови ќе се добие целокупната спортско-забавна панорама на градскиот площад во Штип. Оттук останува пораката до сите оние кои ја милуваат од бојката да повелат и заеднички да ја споделат успешната организација на овој балкански волејбич самит.